Цивил Центар за Слобода во состав на иницијативата Социјална правда сега ја промовира важноста од демократизацијата на Република Македонија со максимално почитување на човековите права. Важен дел од корпусот на човековите права секако се работничките права и правата на синдикално здружување, односно на создавање на еден синдикат кој би бил вистински репрезент на работничките права, нешто што за жал во сите овие 25 години на Македонија не и успева. Во тој контекст разговараме со доктор Дејан Ставрич, офталмолог и поранешен синдикален лидер на самостојниот синдикат на клиничките центри, кој, како што и е познато на дел од јавноста, беше предводник на протестите на здравствените работници против наметнатите реформи во здравствениот систем, кои наидоа на контроверзии и кај здравствените работници, но и кај дел од пациентите кои беа изненадени од нивната нефункционалност. На изненадување на ЕСНАФ-от, доктор Ставрич беше уапсен, осомничен за примање мито и осуден на затворска казна, која потоа второстепениот суд ја укина и сега е пуштен од притвор и го очекува ново судење. Докторе, зошто и како ве уапсија? Зошто? Па мислам дека во да откажавте зошто ме уапсија, тоа и на целата јавност свесна се разбира јасно. Тоа беше една класична монтажа. Јас тврдам дека сум невин. Се надевам и низ овие наши вакви судски инстанции како што се или какви што ќе бидат, дека ќе го докажам тоа. Во самиот вовет кажавте зошто. Заради тој протест кој беше всушност најдолготрајниот штрајк воопшто, не само во здравството, траеше 34 дена и беше прекинат пред се без постигнување на некој солиден договор кој би бил на некое нечиво задоволство наше или на другата страна, а пред се заради нашето разбирање за политичката ситуација во моментот која ескалираше и не сакавме да се даде една политичка конотација на тој штрек. Значи, ние го прекинавме штрек од неколку дена пред 24 декември, кој се навестуваше дека ќе се случи. Како ме уапсија, тоа е па друго прашање. Ме уапсија на начин на кој би можеле да позавидат и најдобрите режисери од Холивуд и Боливуд. Боливуд пре од Холивуд. Беше супер спремна организација, мислам дека околу 100 службеника на милицијата беа присутни на самото апсење, учествуваа во акцијата, колку што можев јас да избрам. Останатото го знаете, го видовте. Мислам, тоа е еден голем срам за сите наши институции, пред се за највиталните кои го спроведува тоа. Вие тврдите дека сте невини, дека сте жртва на класична политичка местенка, монтажа. Да. Тврдите и дека се работи за одмазда на власт. Сепак, зошто вие како синдикален лидер, сепак еден од синдикалните лидери во државава, и бевте толку трн во око на актуелната власт за да преземе ваков драстичен чекор? Не знам зошто толку пречев на вистина. Мислам дека и пред да се случи протестот, и пред да се случи штрајкот, имавме долги периоди на преговори во кои не учествува само јас. Значи, цела низа на истакнати наши лекари се обидува во разговори со Министерството да се најде некое мирнодопско решение, значи да се најде некој компромис. Пред се во интерес на пациентите и второ во интерес на самата струка, односно професија, затоа што нашиот протест беше насочен пред се кон заштита на пациентите, да не се случи ова што се случува денеска. Мислам, направете било каква анкета објективна, не од оние кои ги прават по нарачка. Самите пациенти ќе кажат колку се и како задоволни од овие така наречени реформи. Како синдикален лидер станавте популарен и меѓу ЕСНАФ-от и во пошироката јавност, меѓу пациентите кои даваа поддршка на штрајкот на здравствените работници. Да. Од денешен аспект,
Каков е вашиот став, зошто во Македонија не може конечно, после 25 години, и со историја каква имавме 50 години пред тоа, да се формира едно синдикално движење кое ќе биде вистински репрезент на, на борбата на работниците за нивните права? Зошто, еве, Сојузот на синдикати на Македонија е, речи си за сето ова време, маша на властите? Не би знал да ви кажам точно зашто. Сојузот на синдикати на Македонија, кој е најголемото синдикално тело, де факто е навистина маша на власта, и на ова, и на предходната, и така натаму, и не ги застапува работничките права. Тоа беше моце различно во нашиот синдикат. Ние навистина бевме заинтересирани за она што не интересира, за нашите права, за правата на пациентите. Веројатно се работи за една блага форма на корупција на лидерите, кои наместо да ги гледаме таму кај што има место на штрајкови, на маршеви, да ги борат своите права, ги гледаме најчесто со министерот за труд и социјала, со премиерот и така натаму, како одлично се слагаат и така. Така да мислам дека не го заслужуваат името синдикати, поготово тие, и би можеле да бидат, да се пререгистрираат во некоја агенција владина, соодветна за манипулација. Допрва ве очекува судење. Оптимист сте за крајниот исход, како што најавивте. Но кое е она чувство кое превладува кај вас денес? Разочараност, лутина? Денес може човек да биде горд само да му се случи во оваа констелација и во овој амбиент во кој живееме. Амбиент. Значи, не би можел да најдам соодветно име за системот во кој живееме, затоа што мислам дека нема паралела, поготово во Европа. Каде што, значи, нема ни Д од демократија, ниту некои други аспекти на слобода. Не постојат веќе во Македонија. Која порака се испрати до јавноста и до вашето членство со апсењето? А пораката е јасна, значи тоа беше порака до сите лекари, меѓутоа и генерално до сите свесни луѓе, да не се бунтуваат, да не галамат, да не таласаат, да се дисциплинираат сите и да молчат кога се спроведува било што. Сега, кодека важен дел од таа порака и пораката до синдикалните лидери, кои мислам дека за најголемиот дел од нив и немаше толкова потреба да се упатува, затоа што гледаме како функционира синдикатот последниве години. Меѓутоа, главната порака беше до лекарската фела, дури и во самото обвинение од страна на обвинителството беше наведено тоа дека е еден од моите гревови, односно дека, значи, отворено беше кажано дека се опоменува целата фела со мојот случај, монтиран. И дека на секој може тоа да му се случи.